По две години заврши надворешната реконструкција на Домот на културата Злетовски Рудар во Пробиштип, информираше на денешната пресконференција градоначалникот Драган Анастасов. Проектот се реализираше со европски пари, а носител е бугарската општина Рила. Целта на проектот е поголема енергетска ефикасност на објектите, како и заштеда на енергија. Со реконструкцијата на Домот на културата Злетовски Рудар извршена е промена на врати, прозорци, изолација на надворешни ѕидови со енергетски ефикасна фасада, променет е кровот и инсталирани се сончеви колектори. Со овој проект, Општина Пробиштип ја затвара првата фаза за енергетска ефикасност од овој објект. Раководителот на проектот Васко Златковски вели дека првично проектот требало да чини над 366.000 евра, но се појавиле дополнителни трошоци, со што буџетот е зголемен, но и периодот на реализација. Со што вкупниот буџет на проектот нараснува на 407.436 евра, од кои, како што спомена и господинот градоначалник, за општина Пробиштип се 226.012 евра и 11 центи. Неповолните временски услови кои што владеа во почетокот од годинава придонесоа самиот проект и градежните активности да забават во својата динамика, поради што имаше потреба да се побара продолжување на проектната активност. Со денешната пресконференција заврши првата фаза од реконструкцијата на Домот на културата во Пробиштип, која се реализираше преку програмата за меѓугранична соработка Македонија-Бугарија. Општина Пробиштип има и проект за внатрешна реконструкција на објектот, но засега, како што вели Анастасов, овој проект ќе почека додека се обезбедат средства за негова реализација.